Лажна пријава за наводно поставена бомба во училиштето Светина Омохридски, завршени сите потребни проверки и нормализирана наставата. Ограничените маржи на основните прехранбени производи остануваат до крај на април 2023 година. Нов режим на сообраќај на македонски просветители, од кружниот тек на туристичка до пресекот со Димитар Влахов, сообраќајот ќе се одвива во две насоки. Пладневно поетско матине утре во Прличевата одеја, ќе се чита проза и поезија од пензионерите, автори од Општина Охрид. Времето утре промелево облачно со сончеви периоди и температура од 2 до 13 степени. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.